Бизнис стартап центарот на Машинскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи формиран е во 2006 година со финансиска поддршка на Австријската развојна агенција. Во изминативе, веќе скоро 10 години, центарот функционира како проектна единица на Машинскиот факултет, при што, да се пофалиме, до сега се креирани 54 стартап компании со над 130 луѓе кои што се вработени во тие компании. Нормално дел од компаниите веќе не постојат, меѓутоа за подржување што тие луѓе кои што го поминаа целиот процес на обуки и менторирање во бизнис стартап центарот, потоа отварат нови фирми. Веќе спомнам дека 54 компании се формирани, системот за мерење на нивниот успех е секако преживување во првите неколку години и по можност раст и развој. Растот се мери со број на ново вработени и евентуално со зголемен обрт што ги имат во тие неколку години. Сите лица кои што ги поминале обуките се во нашата датабаза и за тоа време на време ги следиме, така да знаеме и тие што ја затвориле фирмата, што прават во одреден период. И сваќаме дека она што го имаат добиено како предприемачка одлука, начин на размислување и понатаму им користи во структурата што избрале да ја работат. Значи, според мене, една од причините за успех или неуспех на бизнис стартап центрите во Македонија е нивната поврзаност и зависност од донаторските пари, односно од постоењето на проектот. За разлика од другите случаи, Машинскиот факултет е добра институција домаќин на бизнис стартап центарот и ние бевме можда во предност што асистентите 3 што ги имавме, кои што се развие со проектни пари за време трајањето на проектот, потоа сите се работи на Машинскиот факултет и всушност има еден синергиски ефект да тие луѓе тоа знање го пренесуваат понатаму и на редовните студенти. Сум Александар Филиповски од Фондација Предприемачки сервис за млади, основана во 2005 година, врз основа на изработена студија во која што се утврди кои се потребите на младите предприемачи во Македонија. Бизнис инкубаторот беше една од инструментите кои што беше од препорачаните активности со кои што требаше да се предвиди механизам кој што ќе им даде поддршка на младите предприемачи во процесот на отварање, регистрирање и водење на сопствен бизнис. Инкубаторот, кој што е отворен во 2007 година, има фокус на IT компании, почетни компании од ИКТ секторот. Инкубаторот нуди различни сетови на сервиси кои што се предвидени за различни категории на компании, вклучувајќи ги оние кои што се на ниво на идеја, односно кога има тим или индивидуа која што има сопствена идеја, меѓутоа нема регистрирана фирма, до почетен бизнис кој што ни треба да биде постар од 2 години. Сетот на услуги кои што ги нудиме за оние потенцијални, да речеме, идни предприемачи се така наречените прединкубацијски сервиси во кои што ние даваме наша поддршка при изработката на бизнис идеја, дефинирање на бизнис моделот, креирање на маркетинг и на бизнис стратегија со цел да се оформи таа бизнис идеја. Сетот на услуги кои што понатаму ги нудиме кон веќе постоечки компании или кон компании кои што само што не се регистрирани на пазарот, се така наречените инкубацијски услуги во кои што нудиме сервиси, вклучувајќи тука и постоечката инфраструктура во инкубаторот, во која што една компанија која што станува дел од инкубаторот добива канцеларија со сите вклучени режиски трошоци по бенефицирана цена, односно цена која што е помала од постоечката цена која што е на пазарот. Исто така се осигуруваат услуги за зголемување на капацитетите преку различни видови на обуки и тренинзи. Стартап центарот ни помогна со тоа што се пријавивме на бизнис на план на преварот во стартап центарот и како дел од учествувало на преварот имаше таму и курсеви за како да се напише бизнис план и дечките во стартап центарот во
да речеме првобитните верзии на бизнис планот ги читаат, па ни даваат сугестии. И на крајот значи учествував во надпреварот и бизнис планот победи на тој надпревар. И наградата беше регистрирање на фирма. Што не беше парична награда, мислам имаше и паричен дел пошто тоа кошта, но мислам главната поента беше да му се помогне на некој што не отворил фирма претходно, да најде со кој треба да разговара, кај треба да се поднесе документи и сите тие други работи. Значи CFE е всушност методологија за обука на предприемачи. Таа е развиена од многу интересна група на германски експерти во областа на бизнисот, маркетингот, финансиите, но и психологијата во средината на 80-те години од минатиот век, каде што толку добро се прифати, што веќе е присутна во над 150 земји во светот, буквално на сите континенти, а ние како Македонија прв пат се запознавме со CFE во сега веќе далечната 1997 година. Всушност и самото име CFE е кратенка од тоа креирање на предпријатија преку оформување на предприемачи, што всушност значи дека предпријатието дали е успешно или не зависи од идејата. Дури не зависи ни од пазарот каде тоа предпријатие се пласира производи и услуги, туку од предприемачот, од неговата способност. И еве земете еден пример да видите дека тоа е вистина. Било кој бизнес локален во Македонија, тргнете го собственикот и поставите друг собственик, тоа веќе не е исти бизнес. Во аспект на предприемачи е многу корисно да се каже дека се подига свесноста за пазарот, за моќта на пазарот, за потенцијалот на пазарот, за конкуренцијата на тој пазар и потребите на пазарот. Многу луѓе, посебно млади луѓе кои влегуваат во сферите на предприемачеството, не се свесни за пазарот и тоа на каков пазар тие наидуваат. Премногу емотивно влегуваат во бизнеси, а не рационално врз основа на истражување. Ние ги учиме како предпазливо да не нагазат на гнила даска, да влезат во тој свет што повеќе припремени. Што покажа таа метода? Покажа дека 95% од сите луѓе, било каде што ги обучувавме, а обучувавме луѓе програми од Амстердам до Дубај, секаде 95% од нив или бараат уште, или инсистираат некои нивни близок од семејство да дојде на таа обука, што е еден фрапантен податок сам по себе. Меѓутоа тоа не е случај само со CFE тренерите од Македонија, а полусниот Балкан, туку и со комплетно CFE низ сите 150 земји, фидбекот е тој. Фирмата Биомодел Шитаке е прва реална фарма за производство на јапонска печурка шитаке. Меѓутоа, откога ја оформивме фирмата, видов дека не е доволно да се знае, да се има технологија за производство, не е доволно само производството. За водење на бизнес треба многу повеќе вештини, многу повеќе знаења и од други области за да може бизнисот да функционира. И за наша среќа, еден наш соработник ни кажа за можностите што ги дава бизнес инкубаторот од Битола. Аплициравме во бизнес инкубаторот со бизнес план и добивме можност за да посетуваме обуки кои се држат по CFE методологија. И јас и мојата сопруга учествувавме на десетина обуки од различни области во основа од предприемачството. Така да имаше обуки за предприемачи, за финансиско работење, за техники на продажба, маркетинг. Имаше многу обуки. На овие обуки имаше практични вежби за
и симулации на реална ситуација, така да сите ние што ги слушавме тие, што ги посетувавме тие обуки, функциониравме таму како да има реална ситуација и ги осетивме работите како се, што е и како е, а не некој да ни го каже тоа. И можем со гордост да кажем дека после 11 години дури ние формализиравме една невладина организација кај што се здруживме, така да кажем, најактивните ЦФ тренери. Не само таа прва генерација 97 година, туку имаше уште неколку додатни тренинг на тренери и многу добро профункционира тоа здружение ЦФ Македонија, особено сега, откога втората генерација ЦФ тренери ја презема, така да кажем, иницијативата, имаме имаме доста големи планови за воиднина, особено гледам дека таму се раѓа една нова енергија и плановите се уште поголеми. Впрочем, мисијата секогаш останала иста, тоа е развој на предприемништвото и поттикнување на предприемачката свест во Република Македонија и пошироко во регионот.